Регион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Ова е канал 77. Стадион, емисија специјално посветена на вашата вистина. Заедно со вас, Толе Наумов, а денеска заедно со нас ќе биде и Владимир Богоевски, бојкарска легенда, спортски директор на Македонскиот олимписки комитет. Ваша обрска го променивте името. Сега, за да не ме боли туша, не пишува цело име на државата Северна Македонија, туку С.Македонија. Добро што се тоа. Може би од вас научи Бицковски да користи. Пред се, добар ден. Јас од како сум во Македонскиот олимписки комитет, никогаш не сум кажал Северна Македонија, нити сега кажувам. Тоа е Македонски олимписки комитет и таа придетка за мене секогаш ќе постои како Македонски олимписки комитет. Господине Богоевски, нашиот наслов денеска побрзо, повисоко, посилно заедно. Тоа е ваше мото. Да, тоа е мото на Меѓународниот олимписки комитет и тоа се вредности кои треба да ги имаат сите спортисти кои се бават со спорт и кои имаат желба и цел да ги достигнат најголемите висини во спортот. Да, ама кај нас последните години, не последните, сите години речиси од независноста со одреени исклучуци, како да не важи ова, како повеќе да важи тоа, важно да се учествува. Дали е важно само да се учествува? Да го отворим и прашањето за олимпици без норма, олимпици со норма. Сега не знам и колку е упатен и министерот за спорт, или новото Министерство за спорт, од Агенција за спорт и млади прерасна во Министерство за спорт, тој даден изјава, нема да одат веќе на олимпијади спортисти кои што не исполнени норма. Мегутоа тоа не зависи од него, тоа зависи од Олимпискиот комитет. Без норма одат и многу поразвиени држави, спортисти од многу поразвиени држави. Мислам дека таа изјава што го даде Ристевски не е на место. Вие добро кажавте дека многу спортисти одат на олимпијада со Сабаги од Шведска, од Данска има. Секако. И ние секогаш сме имале спортисти со неисполнета, да кажеме, норма, бидејќи на олимпијада одат најдобрите. На олимпијада се исполнува А норма и кога некој има исполнета А норма, никој не може да му забрани да оди на олимпијада. Меѓутоа има спортови кои што ради време трајање, например, затоа што има другачија конкуренција, бројот на надпреварувачи, даваат така наречени позивници или вајлд карти, кај нас познати, и многу земји ги користат тие вајлд карти. Дури се случува да некои спортисти кои имаат тежина во тој спорт, некои од тие спортови, бара вајлд карта во случај да не исполни норма. Ние таков случај имаме и на прошлата олимпијада во Токио, кога нашиот Дејан Георгиевски отиде на квалификации за Олимписките игри, меѓутоа ми е пред тоа баравме за него да има позивница во случај да не се квалификува. Меѓутоа бидејќи тој се квалификуваше, не ја искористивме таа шанса. А таа шанса ја направивме оваа година за 6 спортови, за 6 спортисти, баравме тие така наречени вајлд карти. И јас се радувам што и ние сме, да кажеме, многу една од ретките земји што добила 3 вајлд карти. Обично се дава една или ни една, меѓутоа ние добивме 3 вајлд карти и јас сум поносен на тоа и нашиот целата канцеларија која успеа во тоа. Се случило ли со вајлд карта да направи голем успех во досегашната историја на олимпијата некој спортист? Па сигурно дека има такви случаи. Ја ќе кажам кај нас, например, вајлд карта доби олимпискиот шампион Шабан Трстена. Не е никаков срам дека Трстена на олимпијадата во Монтреал беше, во Атланта беше со вајлд карта. И тој освои пето место. И, мислам дека некогаш е многу потешко да се освои норма, отколку да се направи добар резултат на олимпијада. Затоа што конкуренцијата во определени средини е многу појака отколку што е самото учество на олимпијадата. И затоа оваа година мене ми беше многу тешко кога Таеквондо Федерацијата застана за еден став со мене неразбирлив дека не треба да се бара вајлд карта за Мила Релич, Милијана Релич. Меѓутоа ми е секако дека директориумот и управниот одбор на Македонскиот олимписки комитет одлучи да ја пријави за вајлд карта. Јас сум многу среќен што ја добивме таа вајлд карта, што таа отиде на олимпијадата, се представи во феноменално светло, ја победи два пати олимписката шампионка и докаже на сите дека е материјал на кој што Македонија треба да се горде и дека во наредниот период треба да се рачуна на неа.
Кај колективните спортови има вајдкарта? Или квалификации само? Квалификации. Или може да се случи некој ако се откаже? Се случи некој, само квалификации. Не може некој ако се откаже за да се пополни? Не. Или се зема тој другиот што учествува во квалификации? Тоа се некои работи, например, ця Русија не води заради политички моменти, меѓутоа тоа више се знае унапред и дали кој и како ќе оди. А вака да објасним, вие сте долго време во олимпискиот спорт. Споменавте сега Министерство за спорт, федерации. Која е улогата на Олимпискиот комитет? Вие сте фактички држава во држава. Вие сте наддржавна организација која што има своја автономија, силна независност и многу често се случувало заради мешање на државите во олимписките комитети. Тие олимписки комитети повремено да бидат суспендирани. Па имало случаи, особено при изборот на имало такви случаи, ја ќе ви кажам еден случај таков, беше во Кувајт. Председател на Кувајтскиот олимписки комитет беше председател на сите азиски олимписки комитети и беше главниот во меѓународниот олимписки комитет на олимписка солидарност кај што се делат парите. Кога државата се измеша во олимпискиот комитет на Кувајт, спортот во Кувајт беше суспендиран. Целокупниот спорт. Значи, не само олимписки. Не. Целокупниот спорт. Тоа значи дека вие фино кажавте дека имаме некоја аутономија и независност, меѓутоа таа аутономија и независност ја имаат и сите спортски федерации. Значи секоја национална федерација е независна, имаме ми потпишан меморандум од меѓународниот олимписки комитет, од државата, од агенцијата за млади и спорт и од македонскиот олимписки комитет меморандум за независност и на немешање. Тоа што значи дека ние како олимписки комитет немаме право во ниеден случај да се мешаме на изборот на пример на спортистите кои поедини национални спортски федерации ги форсира за да бидат репрезентативци. Значи, ние сме како спортска организација најврв во законот тоа стои, дека најврвно спортско тело во Македонија е Македонскиот олимписки комитет. Меѓутоа, ние не сме тие кои ги стварат спортистите. Значи, секој клуб е одговорен за членовите на неговиот клуб. Клубовите си имаат свој тренери. Тренерите прават селекција кога ќе тренираат. Клубовите се тие кои што улагаат во своите тренери. Оној момент кога некој од тие спортисти се покачи на високо ниво или дојде на меѓународна класа, тогаш стапува на сила Македонскиот олимписки комитет да превземе некој од тие спортисти, да може на начин на кој што сите олимписки комитети во светот ги поддржуваат своите спортисти. Меѓутоа, ниеден, значи не постои олимписки комитет кој ги тренира спортистите. Значи, не можам јас да тренирам кошакари, одбојкари, тенисери, гимнастичари, атлетичари, пливачи, така натака. Значи, ние не сме задолжени за таа работа. Значи, секој се одговорен за спортот за кој што го раководи. Значи, така се регулирани тие односи. Значи, да разјасниме околу ингеренциите и улогата. Која е улогата на Олимпискиот комитет? Мислам дека објаснам. Па, замислете, Македонскиот олимписки комитет има запоштени 6 луѓи. 6 луѓи. Дали тие 6 луѓи, од кој едниот е председател, еден јасно спортски директор, генералниот секретар, две секретарки и еден човек кој е задолжен за снимање, за правење на новие инвенти. Значи, дали тие 6 луѓи можат да го водат македонскиот спорт, да прават селекција, да бираат тренери, да ги нормално да ги спремаат тренерите, да бидат спремни да ги спремаат нивните спортисти, да бираме ми е таква селекција, да водиме на европски и светски првенства и потоа да ги водиме на олимпијада. Тоа е невозможно. Имало ли спорови со федерациите во поглед на тоа кои спортисти или тоа се строго дефинирани работи, кој да оди на олимпијада, кој да не оди? Сте имале такви пресекања? Сега ќе ви кажам, сме имале, меѓутоа кај нас има правила на игра кои ние мораме да ги почитуваме. Значи, секој Олимписки комитет ги почитува по правилата на Меѓународниот олимписки комитет. Ми имаме донесено правилник кај што кај нас на олимпијада може да оди само најдобро рангираниот спортист од тој спорт. Току за тоа имаше забелешки, особено во пливањето, дека многу често се случува да не одат најдобрите. Туку оние што имаат најдобри врски сега. Тие работи во јавноста многу често. Баш ме интересирало, нека каже кој е тој, дека сум јас, откако сум во Македонскиот олимписки комитет, а јас сум 32 години во Македонскиот олимписки комитет, од неговото формирање. Кога е отишол некој пливач, а да не бил најдобар во Македонија? Значи, ми имавме пред на прошлата олимпијада еден проблем со Александар Маленко, кога беше председател, и тој форсираше еден негов, да речеме,
спортист кој требаше, кој сакаше, он да го прати на Олимпијада. Меѓутоа, бидејќи ми имаме во тој момент подобар спортист, Филип Дерковски, нормално, ми се консултираме со ФИНА да видиме кое е рангирањето и бодувањето на тие спортисти. Искаш дека Филип Дерковски е подобар рангиран од тој кандидат што го предлага Александар Маленко. И нормално дека ми го пратиме Филип Дерковски. Значи, не дошло во прашање да некој оди друг. Значи, ми имаме донесено да правилник. Бил земен најдобриот, ама може би во некоја друга дисциплина имало подобри зборови по дисциплина. Не. Ја ви кажав, значи, ми отидоме во ФИНА. Аха. И во ФИНА кажува, значи, во Македонија има бодовна листа. 737 бода, тој има. Да, да. Под него се сите други. Значи, тој што има 737 или 840, тој е прв и тој е кандидат на Македонскиот Олимпијски комитет. Меѓутоа, уште една работа да разјасниме. Секогаш, ние бараме од секоја спортска федерација да ни дадат најмалце тројца во машка и во женска конкуренција кои се најдобри и кои се нивни тренери. Затоа што ние не дозволуваме да во моментот кога некој спортист е избран да оди на Олимпијада, не може да оди со некој друг член на управен одбор или некој човек од федерација, него мора да иде со собствениот тренер. И тоа имаме замерки, имаме тоа проблеми и точно и со таа федерација, истата, кога сака да праќа своји членови и председатели на федерација и ми не го дозволувавме тоа. Господин Богоевски, вие сте, ај околу вебсајтот, тоа да си го поправите, многу често, или во изработка вие сега ова нов вебсајт ли е, многу често ќе се појави за некои позиции во изградба, во очекување, што имате проблеми со сајтот нешто. Тоа ќе прашате за канцеларија мене, ако сакате прашате ме нешто за спортов, за тие работи ќе прашате друг човек во канцеларија. Вие сте од Бекарска легенда. Ај кратко само како вовет на понатамошниот разговор, тоа ќе ни послужи. Предходно да ги повикам слушателите 032-397-707, 397-727, локал 104. Можете да се јавувате, да прашувате, да коментирате како вие ги видовте Олимписките игри, целокупниот впечаток, каков е вашиот, не само за тоа како настапи и како поминаа македонските спортисти. Богоевски, вие сте еден од неуспешните одбојкари од овие простори, не само Македонија, туку целиот Балкан. Вие сте човек кој што секогаш е добре доеден во Реал Мадрид. Еден од редките. Имало друг некој што настапува за Реал Мадрид во бил тој? До сега не, од Македонија не. Ако не се смета Лазаров, тој е клубот Сиудат, како се викаше, тој беше клон на Реал Мадрид или не беше? Не. Тој е сосема друг град. Сиудат Реал, тој е сосема друг град и така се викаше и клуба, нема. Реал Сосиедад се викаше клуб, да, така не. Не, Сиудат Реал, не е Реал Сетат, е друго. Реал Сосиедад е клубот. Реал Мадрид Македонец немало? Немало, имало во... Футбал, одбојка, кошар? Не, имаше само во младинска категорија. А, да, во Реал беа... Да. Дали беше на... Синот се уште игра на Симиш, мислам дека беше, или во Барселона? Не, тој беше во Барселона, во Кошарка, во фудбал беше... Бабунски, беа. Да, постариот, мислам, брат, беше на неколку месеца. Че во сериозка конкуренција нема никој не стапува? Не, никогаш нема. Бевте сега скоро некојаш во Реал Мадрид? Па бев пред година и пол. Етне, надправа нормално и секогаш сум јас, вие реков се добро дојден со мои другари пријатели. Ме почитуваат се уште и сум остил белег и во таа средина, затоа што го имам освоено и купот на Шпанија и првенството на Шпанија. Што случува таму сега со шпанската кошарка? Има клуб Реал Мадрид од века? Од века нема. Таа секција е у Кината више, затоа што Реал Мадрид е машина за правење пари. И сака да некоја секција што не прави пари се укинува. Значи кошарката и фудбалот се приоритетни сега во Реал Мадрид. Во ваше време македонската одбојка беше исклучително успешна. Имаше многу репрезентативци, вие Тасевски, Стробиновски, Јанков. Имаше извонредни тренери, тренерски кадар, Синадиновски, Джиков. Се чувствувате малку разочарано, се можеби тоа не е ваша вина дека вашите наследници овие 25-30 години не можат да ви се доближат до колената. Па пак се вратиме на претходното што го кажавме. Аутономија и независност. Како одбекар имате свионо на Европско, да, Југославија,
трето место на Олимпијади имате учествувано. Така е, така е. Медали имате од Балкански и Медитерански игри. Точно, имам 9 медали од Балкански, имам 2 медали златни од Медитерански игри. Во тоа време Вардар беше работнички, така, Струмица, Влакова. Финали на Куп Шампиони, бев во најдобрата шесторка во Европа, играв за тим на свет и така натака. Меѓутоа, таа е една епока која што е помината пред 40 и кусур години. Меѓутоа, после таа епока, што е за мене многу важно за секој спортист, после неговата спортска кариера што прави. Јас морам да кажам дека поред што бев успешен спортист, бев и успешен тренер. Јас бев работев во неколку земји во Европа, во три земји, во Грција, Шпанија и Југославија, бев прогласен за најдобар тренер. Да кажам дека имам изградено на огромен број на спортисти кои учествувале на Олимпијада, олимпијци, например во Шпанија. Шпанија беше европски прва во одбојка, шесторката од таа екипа беше играчи кои сум ги тренирал ја, пота таа иста екипа отиде на Олимпијада. Југославија, ако стана олимпијски шампион, од таа 6 од 12 луѓе беа играчи кои јас сум ги тренирал, значи со олимпијско злато, пред тоа освоја и бронза во Атланта. Јас сум го тренирал на добриот играч на светско првенство што беше во Токио, Рафа Паскал. Така да, зад оваа моја работа као спортски директор, има една епока као успешен тренер и друга епока како успешен спортист. Колку тоа се рефлектираше во Македонија? Сега пркнаа малку од бојкарите, инаку порано се секавате за бојката што велеа. Конечно им дадува исправен автобус. За авион ќе видиме. Сега и авион добиваат. Па се мораме да бидеме малце да бидеме реални. Мене ме радува што македонската одбојка се... Кај се тие тренери, тој тренерски кадар е, мегу тие сте и вие, или се растури и значи, нема проблемот пари. На македонскиот спорт е тренерскиот кадар. Значи, ключиот фактор е проблем на македонскиот спорт. Да не се лажеме. Тоа е истиот случај во одбојката. Значи, ние имаме сега у моментов 10 играчи кои играат надвор од Македонија, и кога ќе дојат во Македонија, тоа нешто личи и таа екипа која може да представува достоинствено Македонија на Европско првенство. Меѓутоа, позади тие 10 луѓе, ние немаме ни 200 одбојкари во Македонија. Значи, македонската одбојка е во многу лоша ситуација, да не се лажеме. Значи, лошо се работи, меѓутоа тоа не сакам да го кажувам сега јас како моје некое тврдење, затоа што предходно кажаме дека аутономијата и независноста на федерацијата е нивна и оние тој проблем треба да го решат на свој начин, на адекватен начин како што они мислат дека не е добро. А многу различни димензии има, например, да не ја споменуваме Србија, е Полска сега, Грбиќ таму селектор, во финали играш. Италија од секојаш била, Франција, Холандија беше на времето, турците многу напредуваат, особено женската кошарка, бугарите беа многу јаки. Па видите, пред се ги спомнавте нации кои се преку 50 милиона луѓе. Значи, многу национална... Словенија, например, со нисме играле, сега беа многу добро. Словенија направи паметна работа, затоа што направи добра селекција и сите играчи ги прати да играат во Италија. Истиот случај што го имаме ние сега, што тие играат надвор, кои ќе се соберат, тие стануваат втори во Европа, втори во свет. Значи, конкуренцијата нивна и лигата која играат тие играчи е на сосема друго ниво отколку нивото во Словенија и затоа нивото кој играат нашите играчи надвор од Македонија е на друго ниво и затоа македонската одбојка е на сосема подобро, на по-лошо ниво. Значи, Србија, да кажеме, Србија остана и задржа оние вредности кои ги имаше Југославија. Најдобрите тренери беа во Србија во тоа време. Меѓутоа, ние не го искористиме тој импакт што ги имаше југословенската одбојка и кај нас се почна од нула. Мисля дека почетокот од нула е сосема нормален, меѓутоа се види дека тоа не е така, затоа што тие што продолжија од тамо кај што беа застанати, стигна до многу високи нивоа и стигна до европски и светски првци, олимписки шампиони и така натака, меѓутоа Македонија остана тамо кај што беше. Среќа на македонската одбојка што форматот на европските првенства се прошири. Во моје време, например, си идеше со 12 екипи на европско првенство, ага. И ако се квалификуеш, идеш, ако не, не може да одиш. Меѓутоа, потоа се качи на 16, сега е на 24, така да сега фактички пола Европа учествува на европско првенство. И многу е по-лесно. Да.
Ima slušatelj, dobar den, povedajte. Ve slušam. Dokoliko ste na linija, zbrojete. Ja ne slušam ništa. Da, da, pa go nema ušte slušatelj. 032-397-7, 037-397-727, Loka 104. Povedajte, ve slušam. Доколку не слушате, зборувате, доколку не, јавете се уште еднаш. Бугарски, кои се вашите впечатоци? Многу интересна, контровезна, иновативна олимпијада. Отварањето беше од еден аспект. Поинако од сите други отварања до сега, многу храбр пристап, меѓутоа таа храброст на многумина не им се допадна. Кои се вашите впечатоци? Почнувајќи од отварањето, па се до затварањето. Ја ќе бидам многу краток и мене не ми се допадна. Отварањето? Да. Затварањето беше многу толку. Имаш објаснување дека не се баш тие толкувања фокусирани на вистинските вредности, дека... Тоа се некои вредности на Европа кои ја не ги почитувам и само толку можна да кажам, дека не ми се допадна. Затварањето беше многу коректно, многу добро. Да, и... тоа крус на крајот. Да. Меѓутоа, ја мислам дека треба да, може би треба да ставиме акцент на учеството на нашите спортисти, затоа што ми имаме 6 спортисти на Олимпијада, требаше да имаме 7. Меѓутоа, една пливачка која донесе сертификат дека е повредена и дека не може да учествува, ние ја откажавме и така да на Олимпијадата учествуваме со 6 натпреварувачи во 6 различни спорта. Добар ден, повелете. Еве сега добивам сигнал. Ве слушам. Ало, добар ден, се слушаме? Да, да, 032-397-707-397-727, Локал 104. А сега... Ве слушам, повелете. Олимпијските игри го обединуваат човештото и спортот. Но зошто политичарите не го обединуваат човештото? Ако имаме спорт кој што го обединува и олимпијски и светски првенства за воразни спортови, зошто не се формира една федерација на држави во светот да го обедини на целото човештво и да имаме траен мир? Ги прашувам гостите дали подржуваат еден ваков предлог формирање на федерација на држави на ова планета Земја за да има траен мир во светот и напредок на човештвото во целина. А олимпијскиот спорт е по тоа историски познат, се случувало во време на Олимписки игри да има примирија, да се смират, да стимнат војните. Ало, се слушам. Имаш и сега такви предлози за војната во Украина? Јас ги прашувам гостите, дали го поддржуваат мојот предлог за формирање на федерација на држави на планетата Земја за траен мир во светот? Со формирање на таква федерација престануваат конфликтите и војните и се решаваат... Добро, вие ја ширите работата на политичка димензија, зборувате за нешто како Обединетите нации, така? За спортот дайте кратко, ако нешто ви интересира, прашувајте. Не, ја можам да кажам дека таа организација постои, тоа е Меѓународен олимписки комитет. Па, систо. Ајде, другата линија, ало? Ве слушам. Повелете. Повелете, зборувајте. Ало? Јас ве слушам, вие не ме слушате. Повелете, зборувајте. Режија, што се случува со слушателот? Го слушам, не ме слуша. Ало? Здраво. Јас сум го проверам, ништо не те слушам. Па имаш некој проблем, не знам од каков телефон се јаваш. Те слушам, повели. Ало? Ајде, обиди се повторно. Реклами па се враќаме, зборуваме за Олимпијадата, за олимписките спортови, за спортот воопшто. Наш гостин, познатиот одбојкар и спортски директор на Македонскиот олимписки комитет, Владимир Богоевски. Очекуваме за 10 минути вклучување на Милјана Релич, теквондиската, а подосна и на тренерот на маратонецот Дарио Ивановски, Игор Јакимовски.
Емисија за вашата вистина. Стадион. А зошто си замислена? Се чудам што да правам со парите што ги добив од Мегабин. О, честитам. А зошто не си го купиш новото BMW? Зошто да го купам, кога можам да го добијам, например? Како мислиш? Па сега на Мегабин можеш да добиеш и BMW. Што правиш? Се регистрирам на Мегабин, за да добијам BMW. Лето со 101 награда. Додолуваме главна награда од 100.000 денари и 100 награди по 3.000 денари. Аплицирај за кредит на 13505 или во една од нашите филијали и започни го твоето најсрекно лето до сега. Flex Credit. Пари за секого. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Оде ја пратам. Веројатно проработија телефонските линии. Ало, ве слушам сега. Ало. Добар ден. Ало. Да, ве слушам. Ја не ве, добро. Поздрав до гостинот и до тебе. Мислам дека ние немаме спортска федерација, кај што немаме судија на интереси на одредени личности, и тоа мислам дека и тука поради треба да го бараме главниот проблем е за развој на спортот во Македонија. Еве, ќе... Прво ќе начнеме на друго моје гледиште на темата, па после тоа. Ја мислам дека нашите таленти се надвор од спортот, не може да се пробијат ради начинот на кој се организирани, да не речам, спортските клубови моментално во државата. Вие сега дека имате спортски школи, но немате пристап, како господинот Богоевски знае, понапред било, дека секој може да влезе во некој спортски клуб и да се обиде да ги покаже своите можности, при тоа да не плаќа. Денеска, за да влезете во некој спортски клуб, вие треба да платите некоја членарина од 1000 денара или 1500, колку е, зависи таа таму членарината. Значи, прашањето ви е дека во неговото време, времето на Боговецки, не се плакило за тренинзи? Ја тоа го тврдам, затоа што тоа сум го сетил. Јас, речемер... И поентата е да донира нешто државата и ако може да помогне од буџетот Македонскиот Олимписки комитет, така? Не, не, Столе, понапред бе, понапред да шумер, ја кај што сум членал во Боречкиот клуб Вардар, вие слободно можете да одите таму и да речеме, да ме видат тренерите и едноставно да учествувате во клубот, да си идете таму да си тренирате, да се трудите, да учествувате на младински првенства, на зависи според вашата возраст, и при тоа вие не сте плакеле ништо. Мислам дека така беше и во кошарката, и во ракометот, и во фудбалот. И после тоа, нормална работа, доколку покажете го талентот, одите нагоре, ако не одите, пак сепак не ме пркава. Денеска, за да влезете во некој клуб, за да го покажете вашиот талент, вие прво мора да платите. И сега тука се поставува основното прашање. Зошто кај нас не се сорти работата на опачки? А тоа е, да сите наши познати спортисти, од било кој спорт, државата ги вработи во Министерство, понапред беше Агенција за млади и спорт, сега да ги вработи во, да кажеме, во Министерството за спорт. Територијално да ги подели, да речеме по општини или како ќе го направи по региони, и при тоа им ги даде салите што се изградени, кои таа сега пропаѓаат и се користат само за играње мал фудбал, и евентуално ако има некоја школа да го земе, на располагање, а они за тоа време треба да вратат со тоа што ќе организира таму клубови, каде што младите ќе можат бесплатно да членуваат и евентуално да откријат нов талент. Втората работа која е, вие веќе во државата ги немате оние мали олимписки игри што ги имаше на ниво на основни школи и на средни школи, каде што наставниците по физичко воспитување ги откриваат талентите и ги праќава по клубовите. Како што беше, што кажа господин Богоевски, Србите го задржале тој систем од бившата Југославија. Да, тогаш беше тоа така. На ниво на град, вие имавте мали олимписки, или да кажам, игри, каде што секоја школа се формираше тимови во ракомет, во фудбал, зависи наставникот колку ќе успее да пронајде тале деца, и едноставно имаше лига на такмичење, па после тоа се реши на повисоко, па на републичко. И мислам дека од таму треба да се почне прво, да се врати спортот во основните школи, за да може да се откриваат талентите, а потоа да им се дозволи да се отворат тие школи или клубови за младите, бидејќи знаеме дека денеска само добро ситуираните може да посетуваат некои школи, тие ќе одат, меѓутоа после тука губат интересот за
da, za poratak, da ne se lažeme. Ajde da vi odgovori, da vi odgovori pa vi ja slušajte, ajde Bogas. Samo što ovaj ja bi sakal... Ke kažete ušte nešto sakate, dobro, ajde kažete. Samo što ovaj da vam kažem, da ne se lažeme, deka site naši poznati sportisti ne poteknuvat od visokiot stalež vo državata, секогаш биле некои што биле доле во средниот или да не кажам... Што сака да кажеш, од богати, од галени деца не бива врвни спортисти? Богати, јас се изимам за право така да искоментирам. Дали ме разбирате? Ја не паметам дека некој станал голем спортист, а татко му да бил директор или, да не речам, функционер од оние големите. Секогаш биле тоа деца на помалите, да не речам, ни класи... Работичка класа, а? Да. Па не знам сега дали може така. Добро. Нека ме демонтираат, ама сите познати спортисти во државата не потекнуваат од деца на, на директори. Благодарам за увагањето. Поверете, Бугарски, а другиот слушател нека почека. Па, јас многу се слагам со слушателот што се уклучи. Јас ќе го кажам сега моето искуство. Пред да станам јас спортски директор на Македонскиот олимписки комитет, таа година се вратив од странство, јас бев многу години во странство, и на моја иницијатива и на иницијатива на мојот пријател, тогашен секретар во Обштина Карпуш, на мој предлог реков, дај Трифе Трифуновски, викам, дај да одиме во една од основни училишта да направиме секција по одбојка. Викам, ја ќе водам таа секција, и вика, Владо, супер, вика, пошто на територија на Карпуш тука гравитираме, ми е тука сите одбојкари од моје време почнаа да играат, и отидовме во една осмолетка тука Владо Тасевски да направиме мовец. Отидовме кај директорката и кажуваме мојата идеја дека поред имаше тука некоја женска екипа, викам, ја би сакал да направиме и машка екипа, и јас би ја тренирал таа машка екипа, а наставникот што е тука да ги води на тие мали олимписки игри. Значи јас да не ја водам таа екипа, она да си ја води, пошто беше жена професор. И директорката вика, и тоа е супер идеја, вика, одлично, вика, нема проблем, чеки да викнеме сега професорката. Е, викна професорката, ја па кажувам истата идеја, викам, мене ми е целта едина цел да деца од мало тука научат да играат одбојка. И вика, добро, добро, тоа одлично, вика, меѓутоа ми имаме тука и други секции, сега да го викнеме се и професорот по... Физичко. По физичко. Го викнаат се и другиот професор, ја по трет пут се објаснува мојата идеја, која е, како е, што е. И професорот ми вика, добро, вика, одлична ти идеја, да вика, за ова ти колку пари сакаш? Викам, ја... Колку пари сакаш? Да, да, да. Ја викам, пари не сакам, викам, ја сакам да ги научам деца, да го пренесам тоа што го знам. Меѓутоа, не сакам пари. Вика, како не сакаш пари? Па, викам, ја сите зиеме тука, што работиме со тие секции, да ги кажеме, взимаат пари. Викам, па тоа е ваш проблем, вие взимаете пари, ја не сакам да взимам пари. Викам, ја сакам утре деца да кога ме видат на улица да кажат, ово е тој чичкото што ме научи да играм одбојка. И затоа што ја сакав да земам пари, да не земам пари, а они взимаа пари, не ми дозволи да работам во тоа училиште. Слушате, тоа спомена... И тоа исто, тоа само да ви кажам. Значи, тоа исто, тоа му го кажав и на премиера тогаш, беше Груевски. Го кажав, тој проблем, викам да знаете како се работи по школи, мене не ми е, не го кажав ни школата, не ги кажав ни луѓето кои работат само, меѓутоа да знаете дека тоа е само голем бизнис. И сега тврдам дека е голем бизнис од отварање на тие секции или школи, по не знам, по одбојка, кошарка, фудбал, тенис, така натака. И тоа е голем промашај за македонскиот спорт. Вие кажавте, добро, слушателот каже дека родителите мора да плаќаат, дали 1500, 2000, колку се плаќаат, во завис од кој спорт. Меѓутоа, не е тој начин за да се направи спортистот. Значи, тие луѓе кои работат сега моментално во тие секции, не ги интересира квантитетот, не ги интересира квалитетот. Што повеќе луѓе имаат, значи тоа е поголема бројка, помалце внимание може да се обрне на тренинг на тоа дете, и нормално дека тоа дете не може да научи и многу повеќе кога би била групата определена, не знам се, на 10, 12 или 15 деца. Значи, има вистина во тоа дека овој дел од спортот е само голем бизнес. Ајме, пливањето, треба да платат карта за во базен, не имаме доволно базени. Многу скап спорт за секој родител, ако сака, ако има две деца, ќе треба многу повеќе да плати. Дали тука државата нешто, дали Олимпискиот комитет треба да притисне, дали имате буџет по основните училишта да издвоите нешто да помогнете, или тоа е веќе сосема друга работа која што треба на повисоко ниво да се. Па добро што споменате, значи Македонскиот олимписки комитет од државата, значи добива еден ваучер. Тој ваучер
е 2 милиона денара. Значи 2 милиона денара. Значи било која спортска екипа, фудбалска, ракометна, има повеќе пари од Македонскиот Олимписки комитет. Зборувам за парите од ДИОК што доаѓаат. Па пари од ДИОК не даваат така пари. Кај нас не стигаат пари у кеш да ни пребацат 500.000 евра и ние да ги распоредуваме. Тоа е утопија, такво нешто не постои. Ми работиме со програми. Значи програма, ако вие сте тренер и ве пратиме у Колорадо Спрингс на припреми и на обука 3 месеца, тоа кошта X пари. Ние тие пари ги рачунаме дека се у буџетот наш. Меѓутоа не сме ги добили ние тие пари. А да го расчистиме тоа, затоа што цело време се зборува фудбалска федерација, Македонски Олимписки комитет имаат милиони евра. Не е точно. Значи фудбалска федерација може да има пари. Ја знам дека имаат големи пари. Сега дали се 13-14 милиона, тоа не знам ја, тоа они повеќе знаат и како ги распоредуваат. Тоа е нивни проблем. Меѓутоа во Македонскиот Олимписки комитет такви пари не постојат. Значи ние работиме од програми. И затоа ние сме сега во моментов во фаза кај што на некој начин мораме да заработиме пари за да дадеме на спортистите. Заработиме. Македонскиот Олимписки комитет сега ја стопанисува салата Јане Сандански. Ја стопанисува. Што значи тоа? Значи, ние мораме да заработиме за да ги платиме вработените. Ми имаме сега 25 вработени кои сме ги превзеле од Самсоненко. Тие пари не може да ги даде, не ги дава ни државата, затоа што ние не сме Борис Трајковски. Салата Борис Трајковски веројатно е од буџет. Тамо и директорот и сите вработени добиваат пари од буџет. Меѓутоа, ние мораме тие услуги што ги правиме на клубовите и на приватни лица кои доаѓаат у теретана, кои користат да играат мал фудбал, ние пари ги даваме на спортистите. Ми сме непрофитабилна организација. Значи, еве, ви кажам пример. Например, минатата година, кај нас, во спортската сала Јане Сандански, да речеме, еден од клубовите е ракометниот клуб Вардар. Меѓутоа, ракометниот клуб Вардар од минатата година, од август до ден денеска, немаат платено един динар. Е па како ми е, ако некој користи соблекувална, користи сала, користи грејење, ладење, светло, да биде бесплатно таму. Значи, сегашниот, морам да кажем и тоа, министер Борко Ристевски, кој беше таа година директор на ракометниот клуб, го остави должен клубот 4 милиона. Значи, они ни должат нас 4 милиона денара. Да ги имаме мијете 4 милиона денара, веројатно ќе даеме повеќе пари и на спортистите кои оде на Олимпијада. Ги споменавте ваучерите, зошто тогаш Олимпијскиот комитет и председателот ги врзуваат, има и судски процес кој што е почнат со ваучерите и со агенцијата? Која е вашата улога? Нашата улога е... Велите само еден ваучер имате добиен. При распределбата, заради тоа да? За распределбата, па тука и настана проблемот, затоа што распределбата веројатно е правена на начин на кој што некој мисла дека треба да се прави, а не по некои критериуми кои се поставени. Значи, нашиот председател, Данијел Димески, да речеме, го измислил тој ваучер, меѓутоа го измислил и тоа мислам дека е сосема добро, затоа што на некој начин се извлечени пари на еден начин да се помогне на спортот во Македонија. Меѓутоа, некој ги злоупотребил тие пари. Е, тој што ги злоупотребил парите, треба да го бркаат, а не тој што го измислил ваучерот за да влезат пари во спортот. Добар ден за уште еден слушател. Ало, ве слушам, повелете. 032-397-707-397-327-27, блока 104. Зборуваме за спортот, за олимпискиот спорт, за олимпијадите. Наш гостин Владимир Богоевски. Повелете. Ве слушам, дали вие ме слушате? А, се исклучи. Ајде, после тоа. Би требало за 5-6 минути да ја вклучиме Милјана Ририк. Кој е вашот генерален впечаток, сте учествувале на колку олимпијади до сега? Па до сега сум бил на 12 олимпијади. На 12 олимпијади? Сениорски, да. Кога направите споредба? Со Париз. Каде е Париз? На високо место и од спортски аспект. Имаше забелешки на почетокот за сместувањето, за храната, па после тоа имаше за квалитетот на медалите. Нали, во секоја медаја имало дело да е филовата кула, ама не биле многу цврсти. Не, мислам, тоа се ситници со некој бара нешто што нема логика да се бара. Ми спортот го гледаме. Значи, спортски, Париз беше многу успешна олимпијада, кај што се постигне и нови светски рекорди. Имаше огромен број на спортисти од највисоко ниво, ако беше тука NBA, ако беше Джокович и компанија,
Duplantis i da ne ih spominjam sve tije sportisti koji stvarno se elita, svetska elita i site beja vo Pariz. Znači ne može nijedan sportski nastan da nadmine olimpijadata koga najdobrije sportski работници и спортисти се на еден окуп. Значи, ми имаме 17.000 луѓе сместени во Олимпијското село, нормално некој беа и надвор, Джоковиз беше надвор во Олимпијското село, меѓутоа мислам да ше, тоа беше сосема истварна одлука, затоа што во Токио беше со нас во селото, беме едни до други, не му дадува мир на човекот, значи, цело време беше во разговор со пријатели, со луѓе, со познати, непознати, да се слика, да дава аутограми, и тоа него го истошти, затоа мислам не успеа на прошлата олимпијада, и овој пат нормално да се тргна од Олимпијското село, и затоа го постигна овој резултат што го постигна. Многу спортови нови, многу спортови стари ги нема. Каратето дојде, пак си заминава, таму меѓу себе не може се договорат. Во Лос Анджелес има уште 5 може би нови спорти. Боксот може би ќе биде исклучен. Да. Што се случува? Па мора да кажеме дека се зборуваше период дека не ќе го исклучи. Не, ракометот не. Ракометот е на многу високо ниво и нема шанси. Значи спортските игри се секогаш остануваат, затоа што тоа е и најгледаниот дел од олимпијадата, затоа што и најдолго траат. Значи, тие турнири во кошарка, одбојка, ракомет, ватерполо траат 2 недели и се најпосетени. Значи, нема дискусија дека некој од нив ќе отиде. Меѓутоа, мораме да кажеме дека и комерциализацијата влезе во спортот, дека и Меѓународниот олимписки комитет организира таков спектакл да мора да направи и пари. Значи, парите кои ги прави Меѓународниот олимписки комитет од гледаноста на олимпијадата преку тие олимписки права, авторски права, да. Авторски права, тоа се пари кои се делат потоа на олимписките комитети по одреден процент и нормално тоа што живее меѓународниот олимписки комитет. Значи, бизнисот е многу влезен во спортот и тие спортови кои влагаат или излагаат се многу поврзани со таа бизнис страна. Значи, за да некој олимписки спорт влезе на олимписки игри, значи мора да биде застапен најмалку на 4 континента. Значи најмалку на 4 континента и најмалку 75 земји да бидат членки на таа меѓународна федерација. Тоа се правила на игра кои мора да ги почитуваат и на основа на тоа, тоа се први да речеме критериуми по кои еден спорт може да влезе на олимписки игри или не. Значи меѓународниот олимписки комитет одлучи да ги исклучи после 120 години боксот, а да го исклучи брейкденсот, ја не знаем дека брейкденсот бил вклучен. Да. Во Париз доживеа право фијаско откако австралијката Рачел Гун стана предмет на подсмев со крајно глупава изведба која населичеше освен на брейкденс. Нови спортови во Лос Анджелес ќе бидат најверојатно крикетот, сквош, бејсбол, софтбол, лакрос и флет футбол. Сега може би ние, хајде да не кажам стари, ама возрастни сме, па не ги разбираме, а може би ова е за младите да ги привлечат, не знам. Да, исклучиво е тоа повеќе за младината и се гледа учеството на младите во тие спортови. Ја ви кажам, значи, мора да има најмалку 75 земји кои го практикуваат тој спорт и најмалку на 4 континента. Значи, тоа е критериумот. Кај боксерскиот спорт има и коруптивни аспекти. Иок презеден надзор над боксерите на Меѓународниот боксерски сојуз минатата година поради корупција. Од МОК им препорачаа на боксерските федерации да си оформат нова кровна организација, каква што беше ИБА, ако сакаат да добијат карта за настап на следните олимписки игри. Така беше. Тоа е така и се уште е така, затоа што и председател на таа нова некоја федерација со 37 федерации. Да, сега што е премалку. Премалку, меѓутоа таа се ќе се расшири, затоа нема да биде на олимписките игри, затоа што реков ја нели критериумот, еден од критериумите да биде во 75 земји. Ако се сега 37, значи таа бројка не задоволува да биде членка на олимписки игри. Меѓутоа причината што и нашата федерација, на пример, боксерската федерација не е член на македонскиот олимписки комитет, не е дел од собранието, затоа што она припаѓа или припаѓаше до овој момент на таа ИБУ, што ја кажавте, вие што спомнавте, кај што е председател еден русин. Меѓутоа, тука поврзана и политика и да не навлегуваме во тој дел. Значи, еден друг момент,
Тоа остави впечаток. Алжирката Имана Келиф, боксот, боксерската федерација не дозволуваше на светско првенство да настапи, а поради изголемено ниво на тестостерон, а Иок дозволи и од тоа настана исто голем случај. Настана голем случај затоа што тој тестостерон некој го тврди, некој го тврдат дека незиното тело го ствара тоа, него дека она вештачки го несува. Значи, и затоа беше оно странната да не може да учествува минатата година на светското првенство, а и дозволија да учествува на Олимписките игри во Опак. Милијана Рејич, имаме на линија. Добар ден, Милијана, дали се слушаме? Добар ден, да, се слушаме. Малку одмарати или патувате професионално во Белград? Србите имаат... Дена да го видам брат ми, после тоа одам на одмор. Аха. Кои се печатоците од Париз? Еве го спомена и тоа Богоевски. Милијана го осветли образот на Македонија. Ајде да го вратиме филмот. Може би не ви е пријатно. За малку недостасуваше. Шампионката ја победивте, после што се случи? Или полесно е шампионката да ја победите, сите ја анализираат неа, а другите не им обрнуваат толку големо внимание. Така, јас сум задоволна од борбите што ги направив. Во првото коло, како што кажавте, ја победив зелената олимписка шампионка и така исто на веќе и фаворит за освојување на медал. И мислам дека за втората борба тука озвучува некои нијанци, наистина резултатот беше близко. Близко беше. За наредната како ќе течат? Уште сега имате план? Подготовките? Да, потивам на некој краток одмор и после тоа одмор почуваме да собираме поени, односно да одиме на тие Г1 турнири, каде што се собираат поени за Олимписката и Светската ранг листа. И сега ќе можам да влезам и на тие Гран При турнири, каде што до сега не учествувах. А тие исто така многу носат поени за светската и олимписката ранг листа. И имаме и светско и европско првенство наредната година. И се надам дека за наредните олимписки игри ќе спееме да влеземе и со норма. Милијана, и јас се надам дека нема да се повторат овие наслови, овие вести, информации. На непол месец пред стартот на олимписките игри, професионалната сала за теквондо не можеле да ја користат тренерот и Милијана Евтимов поради летниот распуст на училиштето. Сте биле исврвени. Дали отидовте некаде, дали некој се обида да ви помогне за ова да не се повтори, да имате многу подобри услови за тренинг? Така, на 3 недели пред Олимписките игри имавме проблеми со салата, но поради тоа бев на тренинг камп во Грција недела дена. После тоа ние правевме некои чекатори тренинга на сетина дена и за среќа некако успеавме да се најдеме. Милијана, каков е вашиот однос со Олимпискиот комитет? Колку ве помагаат? Има ли програма за развој на теквондото? Затоа што теквондото стана популарен спорт кај нас, или требаше да стане, после бронзената медаја на Дејан? Така, јас до сега не сум олимписки стипендист, но сега пред Олимписките игри ни дадува некоја финансиска подршка, но се надевам дека од сега понатаму за наредниот олимписки циклус, дека имам некоја поголема финансиска подршка. Кој е Милијана Релик? И зошто се одлучи теквондо да тренира? Зошто не тенис, тоа е модерно, пливање, кошарка? Па, уште како помала, моите ме записале на теквондо. Секако сакам да тренирам некој спорт, затоа што сум била подивалка детенци, така се одлучиле за теквондо. Јас ниту си сакала, ниту сум имала зелба и секако на почетокот беше само рекреативно.
А подоцна кога почнам да играм на турнири веќе и да победувам, тука мојот тренер го виде мојот талент и виде дека може да победувам и самите тие победи се јавува тоа чувство да освојувам свати медали и тука после тоа почнувам веќе да се занимавам професионално. Сака нешто и Богоевски ја те праша, или? Богоевски? Ја само сакам да поздравам Милијана, затоа што ми ја се држаме многу денови во Париз. Мислам тоа што го направи нешто е, да речем, огромен резултат. Незиното учество на Олимпијадата е од непроценливо вредност за неа како спортист. Меѓутоа, вие спомнавте дека таеквондото како спорт, морам да кажам, Македонскиот олимпијски комитет за оваа олимпијада го поддржа таеквондото, спортот таеквондо со 3 стипендии. Значи 3 стипендии кои месечно идеа околу 3.500 евра за тројца спортисти. Значи тоа беше Дејан Георгиевски, неговата сестра Ана Марија и Филип. Значи 3.500 евра за таеквондо. Оној момент кога Милјана Релич стана спортист кој оди на Олимпијадата, истиот момент, истиот ден, и се јавивме на Милјана Ренич, да ни ја даде сметката и да ја пребациме 1500 евра. Значи, пребациме 100.000 денара, тачно 100.000 денара за овие задни подготовки што ги имаше во последните 3 недели. Значи, ми не можеме да дадеме екстра некој пари за некој што не е веќе квалификуван. Значи, нашата цел беше, а целта беше, се надевам дека и на Таеквондо Федерацијата, да оние тројца кои беа стипендирани од Меѓународниот Олимписки комитет, бар еден од нив учествува на Олимпијада. Меѓутоа тоа не го направија и тоа е за мене најголем кикс на Таеквондо Федерацијата. Да еден човек кој бил сребрен на Олимпијада, да не може да пройде на квалификација, да исполни норма, да. Меѓутоа и поред тоа, ние до задниот момент го финансираме таеквондото најповеќе од било кој спорт во Македонија. Како да ве разберам, дека залудно сте ги дале тие пари? Па вие проценете дали се залудно, ако некој не се квалификувал, а ние сме давале, например, преку 100.000 долари во последните 3 години. Меѓутоа да кажем една вистина, што не сакаше веројатно да ја каже Милијана. Значи, Милијана не е поддржана од Таеквондо Федерацијата. Значи, Таеквондо Федерацијата има... Јас не можам да го разберам ова. Еве сега ќе го разберете. Значи, Милјана Редич има свој клуб. Значи, она не е член на Таеквондо клубот. Бутер. А, на браќата... Така е, браќата Костовски. И браќата Костовски, началникот на... Оној момент кога она ја доби позивницата за оди во Париз, мене ми се јавија лично, и со овие зборови рекоа, кој сте вие од Олимписиот комитет да барате вајд карта за Милјана Редич? Ја нуков, па кој си типа да не кажеш нас да не бараме? Значи, на наше инсистирање, Милјана Релиш отиде во Париз. И затоа сум ја презадоволен што Милјана Релиш ја представи Македонија на највисоко светло. Ја и честитам, ере сега унапред кажувам дека Милјана Релиш за следната Олимпијада ќе биде прва на листата што ќе добие олимписка стипендија од Меѓународниот Олимписки комитет. Оро, да не обременуваме Милјана со ова, инаку Дејан Георгиевски, неговиот успех не можеме да го... Да поминеме преку тоа. Сребрен медал освои, не бронза, не бе, грешка направиме. Милјана, дали се слушаме? Да, се слушаме. Се согласуваш со тоа што кажа Богоевски? Да, се согласувам, потпуно се е вистина. А да, ама мене не ми е јасно, е, како новинар, како лаик за овие работи, зошто меѓу себе би се пречкале, ама тоа се случува не само во тој спорт, тоа како да е проклесто некоја судбина на сите спортови, на најголем дел од македонските федерации. Почну мајки од пливањето, каратето, не може да се договорат која федерација е легална, легитимна и така натаму. Дали на тој план нешто треба да се поработи повеќе, да се здружите, да се обедините? А, тоа не. Да, мислам дека треба се подржуваме едни со други, дека тоа само би ни доне окорис на сите да бидеме заедно еден со друг, но сепак тие проблеми ме многу не интересуваат. Да. Добро, со Дејан Георгиевски се знаете, комуницирате, така? Да, Дејан е супер личност и би комуницирала зашто да не е, само што кажа, јас сум фокусирана на тренинзите и
гледам колко што можам да видам подалеку от тия работи. Генерално за теквондото, колко е популярно кај младите? Еве се дружеше со колеги, колешки во Париз. Каква е неговата судбина? Ке се развива? Каков е неговиот статус во моментот? Па, мислам дека теквондото е доста познато и исто како го тренираат 50 и во Македонија после медалот на ден овој спорт доби доста популярност. Многу луѓе дознаа за него. Клубовите се наполнија со повеќе мали дечиња. Значи има светла иднина. Па, моја мислење, да. Јас благодарам многу за разговорот. Пожелувам добри подготовки, успеси. Што ве очекува сега? Имате светски и европски првенства во овие 4 години до наредната олимпијада? Да, имам и европско и светско и зега годината ќе се подготвуваме за тој Final Grand Prix се нарекува, како што кажав, сега ќе влезам у тие први 32 и тоа ни е наредна цела. Пре тоа ќе имаме некој Г1 турнир. Благодарам. И Јана Релик, теквондиска. Одиме понатаму. Ја само да се доискажам во врска со Милијана. Значи, кога беа тие задните три недели, кога немаше кај да тренира, јас отидов на тренинг кај неа и реков дека салата Јане Сандански комплетно и стои на располагање. Да дојде со тренерот и да одберат кој дел од салата ја сакаат, за да пребациме татамите, да ги ставиме гори да може да тренираат колку сакаат. Значи, 24 сата на ден беше на располагање салата. Значи, теретаната, оние опрема. Користе. Тука пишува дека во специализирана сала имала опрема вредна може би над 10.000 евра. Тоа е само татамите. Тие се вадат, тие се подвижни и тие може да се донесат кај нас. Меѓутоа, бидејќи отворија после салата, по некоја иницијатива и по веројатно притисок на јавноста, ја отворија тоа салата и она можеше да продолжи со тренинзи. Иначе, све беше обезбедено од Македонскиот олимписки комитет, оно да се пресели во Јане Сандански и да ги заврши тие завршни припреми во салата кај нас. Добар ден за слушателот. Двајца би требало да се, еден по еден. Повелете, ве слушам. Ало, повелете. Режија, двајца слушатели имаме на линија. Може ли да вклучите еден во програма од нив? Повелете, слушам. Здраво, живо, дали... Ајде, зборувај. Јас сум во програма? Да, во програма си. Поздрав до гостите, поготово до Богоевски, кој го памтам уште дете како значи, врвен наш македонски спортист, како нали, играч и, нали, и тренер, кажа кој успе си ги имал, иако за жал верувам дека 90% македонци не го знаат, за жал, како што и други наши македонски спортисти кои биле врвни надвор од Македонија, но тука во Македонија некако не ги вреднуваме. Памтам, Петар Неумовски беше врвен спортист во Италија. Во Турција појде, дори државјанство му дадува на овде, не се вреднуваше во Македонија. Гранде Пандев во Италија го вреднува многу. И во Милано, нели, во Интер, кога нали, играше па во Вацио, па во Дженова, го вреднува многу Гранде Пандев, така го нарекува во Италија, на овде, за жал, се некој комплекс имаме наметнат од туѓинци, да вреднуваме туѓи спортисти, да се палиме на туѓи успеси, на туѓи држави, а некако за наши успеси, за наши спортисти некако не се радуваме. И сега, јас жалам што, поточно се радувам, што Србија, Хрватска, Словенија имаат врвен спорт. Мене ме радува што Словенија имаше 90 олимпијци, така? Богоевски, така беше? Да. Значи, Словенија, по големина и народ колку нас, 90 олимпијци. А јас сум сигурен дека некаде при распад на СФРЈ, може во спорт, фудбал, ракомет, кошарка, други спортови, дека сме биле тука некаде со Словенија, или па дори сме били подобри од нив во некои спортови. Што е причина што Словенија има 90 олимпијци, а ние имаме само колку беа, 7 беа? Е сега, која е разликата? Според мене, ова е прва причина. Прва причина е дека словенскиот народ е достоинствен народ и сака да има своја словенска држава.
Кај нас во Македонија за жал и по 33 години своја македонска држава имаш голем број на народ македонци, чипирани од УДБА и од СФРЈ, кои не сакаат се уште да постои македонска држава и се заглавени во тињата на СФРЈ. И тоа е кочница и за спортот македонски да се развива. И тие се научени само да видат навивачи на туѓи држави, на туѓи селекци, на туѓи спортисти, а дури да плукаат по наши македонски спортисти. Јас, пред да видиме држава независна македонска, кога се расправа со луѓе македонци, за жал, плукаа по Македонија, немаме ние спорт, немаме ние спортисти, а еве го тука Богоевски, Пандев, Најдовски, Бенали, темелот на Звезда кога стана светски шампион во фудбал. И овие македонци не сакаат да имаме држава македонски, плука по македонски спортисти. Е сега, за да имаме спорт успешен, треба да имаме и спонзори јаки. А кај ќе имаме спонзори јаки ако таа иста партија што беше против држава македонска, го уништи македонско стопанство, го ограби македонско стопанство? Пардон. Значи, наши македонски фирми се уништуваат. Наши македонски фирми не се почитуваат, не се купува македонски производ. Наши македонски фирми, пример, Витаминка во Прилеп. Витаминка е најголем спонзор на Победа, на други спортисти, таленти за спорт, дава бенефиции за болни деца, за се. Но Витаминка најмалку троши своји производи во Прилеп и во Македонија. Тој комплекс на самоништување, што ни го наметнале душманите, УДБА, СФРЈ, ТИТО, преку овдешни ездесовци, ми се одразува во се, па и во нашиот македонски спорт. Вардар беше два пати европски шампион во ракомет со русинот Самсоненко. Што се случи? Зошто СДС како партија, како власт, го уништија Вардар како фудбалски? Фудбал Вардар учествуваше во Лига на шампиони пред 8 години, таму 9. А го уништија Вардар како гигант наш македонски, јас сум прилепчанец, ќе сакам Победа. Но за мене Вардар уште во СФРЈ, кога го слушав, кога бев во Хрватска војска и кога бев да го гледам Вардар на Максимир, јас за Вардар навивав. Оти бев македонец. Уште тогаш, како војник, јас почувствував 86-87, кога беше есенски шампион Вардар, таму сите мразеа хрвати, словенци, срби, црногорци, боснаци, не сака да постои, да има македонски шампион на СФРЈ Вардар. И јас велев, море луѓе, ако има тим Вардар, оти да не биде прв на Европа, на СФРЈ, абе како Вардар, кој е то Вардар? И тогаш Чиро Блажевич кажа најуба пофалба за Вардар, тогаш фудбалски, дека со овој тим Вардар да игра 2-3 години најмалце, ќе биде со ред шампион на СФРЈ. И то ми е зборов дека зато Словен има 90 спортисти на Олимпијада, играја за бронза, така беше, за бронза игра во ракомет и во други спортови беа одлични, одлични беа. И во кошарка, во други спортови. Кај сме ние? Ние само сањаме плавок слона, ние сме само Ватковци по Тито и од игоносталгија, од плукање по македонско не се живе. Ние како држава, ни како спорт, ни како ништо. Почит до сите наши македонски спортисти, да почнеме од девојчево што беше, нели, во теквондо, како беше, така, нели? Почит до нас, почит до сите наши македонски спортисти кои одма гледам таму по коментари на Facebook и плукаат. Појде ја, шо да бидат последни? Абе, дај ти појди, ако си ти поспособен омнезе, ти појди. 100 метра не можеш да трчниш, ми плукаш по македонски спортисти, биле во последните. Какви услови таков спорт? Че ви кажам, толе еден колега твор, спортски новинар, Зоран Игески од Прилеп, пред едно 20 години со него, и тој така си патриот, разговаравме. Имал контакт, средба со словенец, новинар, спортски новинар. И тој словенец му рекол вака, вика, вие како македонци, како народ, сте светска сила во спорт. Словенецов рекол, без понижување. Зошто, вика, така велиш? Па според услови на спортување, што имате вие во македонци пред 20-30 години, искоро постигнати, да. Значи, немаш спортски сали, немаш спортски терени. Немаш ништо, пусти имаш удбаши, ездесовци, шо ти роварат на се. Гуништија македонски спорт, гуништија Филип II македонски, та треба преубава и уништија, а игравме со Италија, светски првак на буниште, на тера. Да. Добро, благодарам, беше доволно. Имаш и прашање за Богоевски? За Богоевски имам така поддршка и прашање,
и апелирам да ги мотивира сите наши македонски врвни спортисти поранешни да помогнат да ги мотивираат. Јас толе, каде додам? Ја деца мои немам, знаеш, слава на Бога. Но сите дечиња околу мене, комшиски дечиња, роднини дечиња, ги мотивирам, молам, ајде молам, одиграј спорт, занимавај се со спорт. Така треба. Но, добро, како... тоа е порака и до Богоевски. Благодарам за јавањето, очекуваме, да, веќе го имаме на линија, Игор Јакимовски, тренерот на Дарио Ивановски. Предходно, нека го слушате и ова Јакимовски, што го спомена слушателот, бројката тоа што го спомена, колку имаме од регионот учесници на Олимпијадата. 306 вкупно, бројот на представници на земјите од регионов од поранешна Југославија. Србија, 112 олимпијци, 69 мажи, 43 жени. Словенија, 90. Хрватска, 73. Словенија има повеќе учесници од Хрватска. Црна Гора, 19 олимпијци. Македонија, 7. Босна и Херцеговина, 5. Тие бројки јас. Кога Македонија имала најмногу учесници на Олимпијада? Олимписки игри до сега колективен спорт не сме имале? Не сме имале. И во догледно време не верувам дека ќе имаме, затоа што за да се оди на Олимпијада со колективен спорт... Ракометарите учествуваа во квалификација? Да, учествуваа два пати, не успеава, и ватерполистите еднаш учествува. И кошарка, мислам, еднаш. Кошарката беше Венецуела и тие, не поминаа. Меѓутоа е многу тешко, затоа што за да се стигне на квалификации на еден од тие, еден од тие спортови, мора да се направи резултат на Европско првенство. Значи, мора да се биде меѓу први пет на Европско првенство, затоа што првите 20 идат директно, другите трети, четврти, пети одат на квалификации. Кога најголема екипа сме имале? Најголема екипа имавме уште времето од Атланта, кога имавме шанса да пливачи со Б норма ги праќаме поголем број. Така да имаме по 4, мислам, 5 пливачи кои одеа, меѓутоа со Б норма, не освајаа норма. И таа вистината што мора да ја кажеме дека Б норма е Б норма, значи не е А норма. А норма само е учество директно на се друго е со позивница сега. Србија одвојува 4 милиони и 780.000 евра за своите медалисти. За златен медал колку беше? 200.000 евра. Словенците 70.000 евра. Ако некој од нашите освоеше златен медал, државата колку ќе дадеш? Ти ги прашате нив? Немаше утврдено, не? Па немаше. Се знае дека Србија 200.000. Джокович доби 200.000 и поклони у добротворни сврхи. Да, не му ни треба. Да, добро, он ги не, даде. Не е битно дали му треба или не, него таа е сумата која се добива за освоен златен медал. Има земји што добиваат отприлике меѓу 80 и 100.000 евра за освоен златен медал во Европа. Ние до сега сме имали утврдено фиксна, стрикна цена? Не. Пред да се оди на Олимпијада? Не. Но ние ту една Олимпијада на која што се учи? Тоа државата, Вучич тоа го одлучува у Србија. Значи, владата на Вучич, пред да се оди на Олимпијада, каже, злато е толку, сребро е толку, бронза е толку. И се знае. Немало, Токио, Атланта... Никогаш немало. А зашто не сте го покренале тоа како Олимписки комитет? Па не може Олимпискиот комитет да ми не ги правиме парите ми. Како да му кажеме на премиерот, за следната Олимпијада треба за злато да одвоите 100.000 евра. Значи, они тоа е, буџето тоа треба го направите, да се одвојат пари од буџет. Меѓутоа, една слушателка што кажа претходно, мене малце ме заголиса да кажам, затоа што вистината ја кажа, затоа што во Македонија македонските спортисти нема своји идоли. Значи, ми е идоли се секојаш луѓе од надвор. И за среќа беше што Дејан Георгиевски освои сребро и стана идол на таа млада генерација во таеквондо. Значи, тоа е едини случај да младите спортисти имаат огледало во кого да се гледаат и да биде пример за нив дека еден обично дете од Бутел може да стане во светските величини, да стане носител на сребрен медал. Игор Јакимовски, тренер на маратонецот Дарио Ивановски. Јакимовски, се слушаме ли? Да, здраво до вас, здраво до сите слушатели. Јас моментално сум во движење, ама седнав да ви кажам, добро да ве слушнам. И ве слушав до сега едно добри 3-4 минути, така да мислам дека комуникацијата е добра и вие мене ме слушате. Ве слушам изворедно,
Повелете со коментар на тоа што сте го слушале. Слушнавте интересни работи од Богоевски. Да, ќе се обидам вака се да опфатам, нели да не биде многу и долго, да не биде и досадно, меѓутоа сепак да биде се кажано од моја страна како што треба и доликува после настап на Олимписки игри. Прво би кажал дека едно учество на Олимписки игри е дефинитивно врв на една кариера, како за Дарио, како за спортист, така и за мене, ето како тренер. Она што го постигнавме беше за окружување на еден процес кој што траеше кај нас цели 10 сезони, 9 и пол години, процес во кој што постигнавме се што може да се постигне од страна на Дарио и остана уште само пласманот на Олимписките игри и веќе со тоа направивме една голема круна за Дарио и сите оние што многу добро го познава Дарио, дали се работи за публика, дали се работи за како вас новинари, значи јавност, сите добро знаат дека Дарио му остана уште тоа, тој не дека ќе застане сега и нема да продолжи туку напротив, уште повеќе мотивирам по сите случувања и јас ви уверувам во тоа дека ќе го видите уште во вториот дел во сезоната кога ќе го бркаме пласманот за светското првенство во атлетика наредната година во Токио во истата дисциплина во маратон. Летните Олимписки игри се дефинитивно врв и сето она кое што нели имаше пред, за и после Олимписките игри, некои работи што се коментира и така натаму што не беа баш она спортски, сепак се направени за спортот, сепак се виде една фантастична атмосфера, видовме премногу добри надпревари во било кој спорт зборам генерално, а конкретно за атлетиката тоа беше беа врвни 10 дена во кои што стварно, значи светската публика виде доста работи кои што се гледат само еднаш во 4 години мега дуели кои што сите ги знае и беа најавувани долго време и нормално рушење на светски рекорд. Во поглед на Дарио и неговиот настап, јас ќе бидам реален во сите можни сегменти кои што ќе ги кажам во следните 2 до 3 минути. Најпрво ние се поставивме строго професионално во поглед на подготовката за самиот настап на Олимпијадата. Ние отсуствувавме точно 2 месеци од моментот кога заминавме на подготовки во Фонт Ромео, јужниот дел на Франција, се до маратонот. Нашата единствена грешка, која што ја направивме во сето тоа, беше што премногу рано заминавме во Олимпиското село, значи на 23 јули на самото отварање, меѓутоа верувајте дека едноставно немавме некои можности за маневар. Сепак, ние сме тие кои што сме, ги знаеме нашите можности, ги знаеме нашите финанси и се, и ние навистина за тие 35 дена тоа кога бевме, едноставно не можевме веќе да продолжиме, немаме ни за тоа ни средства, ни така, и бевме принудени во Олимпиското село да продолжиме со тренирање во услови кои што дефинитивно не ни одговара, но пробувавме да најдеме максимум. Таму немаше, значи, некоја патека за маратонци кои што може да тршат. Сум бил сведок на Олимписки села, е, например, на Воена Олимпијада, кај што имаше 2019 во Кина патека од цели 5 км, кај што можеа надпреварувачите на долги патеки да тршат, токму тоа да го тренираат. Меѓутоа, ваму бевме принудени да не ризикуваме по Париз да одиме да бараме локации, бидејќи единствената тренинг таму локација беше кај стадионот, а тоа не е за маратонци дефинитивно и моравме да вадиме максимум во салата која што беше внатре во Олимпиското село, каде што тоа сепак едноставно ги дотепува, така би се изразил маратонците и тој мораше да тренира на трака за трчање, каде што мислам дека таму ја таму му настана повредата на Дарио, он ни најавуваше 4 дена дека нешто се случува, дека држеше лед 3-4 дена пред трката. Се обидувавме тоа да го извадиме од глава, да не мислиме на тоа, мислејќи дека ништо, меѓутоа ете покажа на трката, каде што тој свесно ризикуваше голема повреда, всушност тоа ни го кажа и докторите. Ние се договоривме дека додека се може он ќе оди до крај ако се случи непредвидено сценарио, бидејќи маратоните на Олимпијата се знае дека се на многу пекол услови, а патеката која што одбрал организаторот беше навистина катастрофална за летни услови, толкава, значи елевација од скупни 440 метри на маратон е просто неверојатно. И сам ја видовте у горницата на 28 километар, тоа не беше веќе маратон, тоа беше дисциплина која што би ја нарекал планински маратон, добро позната за други надпреварувања. Бидна што бидна, значи тоа го направи Дарио што говори, сите ја знаат неговата страст према атлетиката, исто така и мојата. Меѓутоа, за жал, дел од публиката, тоа го свати како момент за, не знам, исмејување, за хейтање и така натаму. Зашто го завршил вака, зашто онака и не знам што, за тоа време толку, не земајќи ги во предвид,
сите околности, се што се има случено, тоа беше свесно направено, ние тоа го знаем и тоа се гледа од небо, и за волја на вистината сите оние кои што му беа, така да наречам, љубоморни или не знам што на Дарио, што никогаш не го спомнале Дарио предходно, ниту само иницијативно, ниту не знам како, тие токму долева бензин на сето тоа, за да ете, нели, после толку успешни сезони, толку рекорди, толку мега резултати од Дарио, ете прв пат да се јават кога тој кикснал, ке наречам така трка. Нека им служи на чест на сите тие, само едно имам да им порашам, дека Дарио се враќа секогаш посилен од сето ова, сите тоа многу добро го знаете кој е Дарио Ивановски. Неговиот резултат што го направи во Севиља, 2.08.26, е прифатен во светски рамки како мега резултат и ние имаме повици од светски мега спонзори токму заради тој момент, да видите како се цени тој резултат, неговото име и појава и репрезентот на нашата држава Македонија. Да видите во светски рамки, а како е прифатено дел, тоа е многу ситен дел, морам да признам, дури јас го крстив 0, нешто, меѓутоа сепак се појавува нешто како одлика на нашето живење, секојдневие, поднебие, општество, и тоа многу добро го знаеме. Јас и за ова ќе се изнес на малце на по-долго и по-широко тука да не би одземам време, тоа ќе биде за случај утре јавно. Меѓутоа малце да оставиме сега да се смири се ова што се случи. Дарио моментално е на рехабилитација, веќе 8 дена не тренира. Заминат е од вчера во Хрватска, малку да се одмори, да одмори ногата, му треба малце мир и во нози и во глава. Тој ќе се врати за десетина дена и некаде рестартот на сезоната го најавуваме во октомври и ве уверувам дека првиот маратон ќе се случи за 3 до 4 месеца, каде што он комплетно ќе влезе и ќе го обезбеди пласманот за светското првенство во Токио следната година. Јакимовски, ќе ви прочитам еден наслов само. Успехот на Дарио Ивановски е еднаков на олимписко злато. Трча со години низ кошмар. Дарио едва е успел да најде добар, воспитан тренер, што со минимална поддршка и безброј искушенија ќе му помогне на патот по кој тренал. Тренер што нема да си ги лечи собствените комплекси врз него, што сака самиот да учи и да се усовршува, што се покажал како правдојубив, дисциплиниран и доследен, во други средини тоа е сосема нормално и очекувано, но кај нас тоа е чудно. Кој е вашиот коментар и кажете ми нешто за атлетиката или нема што да се зборува во Македонија? Скок со стап го гледаме Дуплантис, како од шега скока 6, 20 и колку? И 5. 25. Кај нас колку е? Сега скоро го симна рекордот, стар не знам колку години. Скокаме ли со стап 4 метри? И 7. Вака, прво на тоа одма да ви одговорам директно, бидејќи прв пат ни се појави, ќе го наречам дете, значи да скока со стап, затоа е почнато со тие височини, значи некаде, мислам дека 3,5-3,6, сега не ме држете за збор, таа дисциплина во моментот не е воопшто фокус кај нас, нити некоја тренира, нити имаме услови за тоа, меѓутоа ете, мора некаде да се тргне, и тоа е точно вие што го велите, во оваа дисциплина има големо отстапување. А јас ке се навртам на првото вие што го кажате за тоа што ми го прочитате. Токму го познавам тој статус, што беше објавен и што беше многу споделуван. Не треба многу да бидеш стручен, паметен и некој човек што ги познава состојбите во македонскиот спорт, за да дојдеш до таков заклучок. Овде, во наше, во поднебје, ќе со конкретен пример ќе ви кажам 2015 година, како јас кога го направив вториот, третиот тренинг со Дарио, во моето место на живење во општина Илинден, во село Марино, што му реков? Му реков вака: за да успееш во атлетиката во Македонија, треба да имаш грб. Пазете ова, прво му го кажам, треба да имаш грб. Грбот сум јас. А грбот значи тука да се бориш и да се тепаш за твојот атлетичар. И сум се степал за мојот атлетичар, тоа ви го кажувам вака. За да ги избегнеш сите неправди, сите сопки, сите демотиватори, и намерно луѓе што ги поставуваат работите за да ти го закочат твојот атлетичар, да ти го демотивираат и во момент на демотивација да се откаже, затоа тоа му го обясне така: треба да имаш грб. Токму тој мој грб го обстана Дарио да издржи овие години, а јас мојот живот го жртвував за неговата кариера. Тоа сите добро го знаат. И мојата професионална војничка кариера, и мојот приватен живот, и се останато јас за жал ги ставив во втор и во трет план. И се што можеш направиш за Дарио, за да тој денеска стигне до ова што е. Тој ќе ви го каже истото, неговото семејство ќе ви го каже, и сите што добро не познават.
верувајте ми дека за тоа воопшто не жалам. Ме пред целата македонска јавност кажам, за тоа воопшто не жалам, затоа што во животот остануваат делата што си ги направил. И сега, во статусот вели, треба да најдеш човек, тренер, тако, ваков и зашто еднаков на олимписко злато. Па точно дека еднаков на олимписко злато. Вие да произведете маратонец со 2.08, резултат еквивалентен на африканските тркачи на маратони од втората класа. Тоа е втора класа. Првата класа е испод 2.5, втората е 2.06 до 2.08. Вие да произведете од таков калибр атлетичар пелец, кој што освојува на еден од најаките маратони во Европа, во Севиља, трет белец што завршува меѓу 17 екстра квалитетни од африканските земји, и да ви го побараат на целта, значи мега спонзор Асикс, значи тоа ние да го имаме кај нас, тогаш ние ќе го освоиме олимпиското злато. Значи јас лично во изминатите 9 години, се што правам за Дарио го правам, слушате внимателно, значи 50% од мене и од мои луѓе. Значи 50% од мене и од мои луѓе и луѓе од диаспората. Значи само така го имам издржан. Со Атлетската федерација нема што да се коментира, тоа сите го знаат. Значи или си нивен, или не си нивен. За жал, јас и Дарио не сме нивни, односно на председателката на Атлетската федерација, која што таа поинаку ги гледа работите и поинаку ги има поставено. И за жал, поради токму тоа, ние немаме никаква комуникација со нив. Дарио нема добиено година и пол, ниту денар од нив, поддршка, а во нивниот годишен изаште за 2023 година стои 560.000 денари потрошени за подготовки за Олимпијадата во Париз. Каде се тие пари потрошени? Која донел таа одлука? На кои атлетичари се доделени што нема допирна точка со Дарио? Значи, големината Дарио, не дека ги омаловажувам, тамам работа. Меѓутоа, со резултатот на Дарио од Севиља од Валенсија, се покаже дека тоа е 2 до 3 класи во моментот над нив. Тоа е нивна одлука што ќе им остане за цел живот. Значи, тие немат ништо инвестирано во својот атлетичар година и пол. Најдобар атлетичар, внимавајте добро, во историјата на Македонија. Значи, неговиот резултат има вредност, две скали во врвната атлетика во Македонија погоре. И вие тоа да го занемарите. И вие тоа со своите потези јасно да кажете дека не го почитувате Дарио и воопшто да не објавувате за него, а цела Македонија при тоа паралелно да го слави, тоа е навистина без пресетан. Значи тие... Пекимовски, едно прашање, вака. Има многу често... Да? Ве молам уште ова. Ве молам. Ај, повеле. Последното. Вие во вашата емисија имате гостин од Олимпискиот комитет, господин Богоевски. Прашете го, дали Федерацијата Атлетската има елементарна комуникација со Македонскиот Олимписки комитет? Спортот проеден на олимпизмот. Зошто е тоа така и кој е виновен за тоа? Тој веднаш ќе ви каже. Значи, нашата Федерација, Атлетска Федерација, да нема елементарна комуникација со Македонскиот Олимписки комитет, тоа е нонсенс, без пресетан, тоа е страшно нешто да се на крај заклучи. Тука не, да не е тука ревалитет, дали да. Атлетичарка беше конкурентка на Данијел Димевски за председател. Така? Гледате, председателката? Веќе знаете некои работи, меѓутоа онака од страшно нешто. Да. Да. Значи ја морам да кажам јавно дека Македонскиот олимписки комитет ни помогна, значи во врска со Олимпијадата, за тоа им се заблагодарувам. Како и морам да кажам дека Министерството за спорт мене ми помогна како тренер за во врска со престојот во Франција, дел од престојот. Значи тие беа оние два фактори и плюс мои приватни луѓе, фирми, диаспора што ми помогна за ние да го издржиме сето тоа кое што чинеше преку 7-8 милијади евра престојот од тие 34-5 дена. Ве молам, понатака проверете ги сите овие работи, зашто јас се што кажам, кажам аргументирано и точно, и не одстапувам од тоа. Кој сака со мене нека дискутира, нека елаборира, тоа се факти и аргументи. Само да ја прашам околу маратонот. Мислам дека е многу популарен, масовен во Македонија. На секој 3-4 месеци се прават маратони на 5, на 2 километри, на 10. Не само во Скопје, во Штип, во други градови. Тоа секако е резултат и на Ивановски што го прави тоа. Меѓутоа, прашањето ми е, дали тоа се рефлектира како помош, како спонзорство и кај вас? Само да ве поправам, значи дисциплина маратон е 42 км, 195 метра. Само таа. Добро сега. Маратон,
А другите што ги спомнате, тоа се улични трки, полумаратон, 10 км и 5 км. Овој спорт, уличното трчање, без разлика на тоа која дисциплина е, стана толку популарно, толку масовно, да вие во нашата држава имате трки скоро секој викенд во текот на годината. Ајде, сега мал се претера секој викенд, меѓутоа така е речено во оние месеци каде што нели не е лето или пак не е јануари. Значи имате буквално секој викенд некаква трка некаде. А дефинитивно сите придонесо за тоа. Има многу тркачки здруженија, семејства, фамилии, ние така ги викаме панди тркачки. Значи кои што придонесуваат за популаризација на тоа, имаме многу гостување во врска со овој спорт, има многу што луѓе влегуваат во спортот и вложуваат, односно сакаат да бидат спонзори на трките и секако дека сите сакаат да го видат Дарио на улична трка во некој град во Македонија. Тоа ги мотивира, ги тера да го земат бројчето за да трчат на 10 км, па макар било тоа и 70 до 80 минути да го истрчат. Дефинитивно е популарно и затоа треба во овој спорт, во оваа дисциплина да се вложува, бидејќи е многу масовно и нашата дисциплина број 1 во моментот и по остварен резултат и по значи квантитет и квалитет е уличното трчање во Македонија. Маратонот е улично трчање, односно олимписка дисциплина. И за крај само една интересна информација. Дарио тренирал теквондо во истиот клуб од кој Милјана Тигри. Дали е точно тоа? Дарио тренираше теквондо до 2015 година и некои други борешки спортови. Точно од клуб не го знам. Значи да не е сега лупна нешто што да знам. Меѓутоа, кога се повреди он на меѓународен надпревар, скршеница на клучна коска, тој ме побара мене за да трчаме и малце да се врати со ете активност некоја физичка во врска со рехабилитација на повредата и така јас го заразив со атлетиката, го видов дека е добар брз премен и неговите јаки силни нозе кои што беа токму тие спортови буквално ги произведовме во брзи нозе во атлетиката. Благодарам Игор Екимовски, тренер на маратонецот Дарио Ивановски. Реклами па се враќаме и завршуваме со Владимир Бугаевски. Емисија за вашата вистина. Стадион. Лето со 101 награда. Додуваме главна награда од 100.000 денари и 100 награди по 3.000 денари. Аплицирај за кредит на 13505 или во една од нашите филијали и започни го твоето најсрекно лето до сега. Flex Credit. Пари за секого. 45 години. Заедно со вас. Пекабеско. Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Одиме понатаму. Интересен беше Екимовски. Ама ова со Атлетската федерација. Председателката беше контракандидат на Данијел Димерски. Се некој може да каже, па Данијел се осветува на Атлетската федерација и на неа заради конкуренцијата. Треба да се здружите и сте се обиделе да комуницирате. Ако мене ме прашувате, да. Прво, Данијел кој човек не е таков осветољубив да може да се свети на нешто што не постои. Значи, она му беше против кандидат и изгуби. Данијел стана председател на Македонски олимписки комитет. Меѓутоа, председателката на Атлетската федерација од тој момент, а и предходно еден период, воопшто нема комуникација со Македонски олимписки комитет. Жалосно е што Македонски олимписки комитет и праќа и имејлови и тие не одговараат на тие имејлови и морам да кажам, да бидам искрен, дека атлетиката денеска во Македонија има само тројца спортисти. Едниот живее во Данска, тој е скокач во далечина, едниот живее во Белград, тој е тркач на беше на прошлата олимпијада, тркаш на 400 метри, и Дарио Ивановски. Ниједен од тие тројца немаат нормален однос со председателката или со Атлетска федерација. Значи, ние минатата година имавме медитерански игри, на медитеранските игри сакаме да го земеме у Алжири тренерот на атлетичарот кој рипаше во далечина, тој беше од Данска. Они не сака, Атлетска федерација не сака да го земат. Јас го земав во Олимпиското село и го шверцував.
Значи го шверцував да биде со својот атлетичар. Со тоа што не можеше да искаче од надвор, дека ако не фате, ќе направиме преседани, ќе направиме голем скандал. Меѓутоа јас на мој ризик, тој беше во Олимпиското село, и само со Олимпискиот автобус идеше на тренинг и се враќаше во Олимпиското село. Значи, Атлетската федерација не направи ништо за овие тројца. Ништо. И ништо не прави во овој момент за атлетиката во Македонија. Значи, реков, само тројца атлетичари кои достојно ја представуваат Македонија на меѓународна сцена. Ја е пораки, како може од Олимписки комитет да зборува воопшто кога нема споредба? Еве да ги видиме бројките од регионот. Како поминале на Олимписките игри? Унгарија 18 медали, 6 златни, 7 сребрени и 6 бронзени. Романија 9 медали, 3 злата. Поповичи Давид, тој беше најуспешен пливачот. Бугарија 7 медали, 3 злата, 1 сребро и 3 бронзи. 2 злата во борење, грчко-римски стил, до 87 килограми. Семен Сергеевич Новиков и Магомед Елдарович Рамазанов. Ова како да е тренд, и бугарите, и србите, и албанците, и Косово земаат од Дагестан, од Русија. Завршите пак ќе ви кажам, да. Да. Тоа е со Бугарија. Во кревање тегови имат исто едно злато. Карлос Мај Назар, веројатно некој арапин. Србија освои 5 медали, 3 злата, 1 сребро и 1 бронза. Хрватска има 7 медали, 2 злата, 2 сребра и 3 бронзи. Словенија 3 медали освои, 2 злата и 1 сребро. Злато за словенците, џудиската Андреа Лески и спортско качување Јана Гарнбред. Хрватите имаат, реков, златен медал во џудо, Барбара Матик, и во веслање мажи Парот Синковик, Синковик. Тоа само, Турција заборавивме да ја кажеме, веќе пошироко, тие немаат ниту едно злато, а освоиле 8 медали, 3 сребра и 5 бронзи. Грција исто 8 медали, од кои едно злато, едно сребро, другото бронза. Албанија 2 медали во борење мажи, слободен стил, Ислам Дудаев и Чермен Валиев. И они имат натурализирани борачи. Македонија, Босна и Херцеговина и Црна Гора останаа без медали. Косово не е споменато. Косово освои 2 медали. И двете во џудо, во женска категорија. Точно ја вас го кажавте. Меѓутоа да кажеме дека сите овие бројки, зад сите овие бројки стои државата. Значи, ниеден Олимписки комитет не е тој што ги прави спортистите. Ниеден. Значи, не може да кажете дека Божидар Маркович, председател на Српскиот Олимписки комитет, е на исто ниво со нашиот Данијел Дименски. Нити едниот, нити другиот нема обврска да идат на тренинг. Вие мислите дека Божидар Маркович бил на тренинг на кошаркарите? Или на тренинг на Джокович? Не. Државата стои зад нив. Има многу олимписки комитети кои што се финансирани од државата, Хрватска конкретно, им дава може би 17-18 милиона, за тие 17-18 милиона кои што одвоени од државата да ги распореди на сите спортови. Меѓутоа, во некои држави се распоредуваат директно. Значи, директно идат од државата по спортовите. Така да, ја би бил многу среќен да ми уопшто не имаме дохват до тие пари. Камо среќа да идат само во спортовите, кај националните спортски федерации, меѓутоа да знаеме како се трошат, да не се фрлаат у бунар. Значи, јас ке кажам и тврдам дека во Македонија има доволно број на пари, доволно број на пари, меѓутоа тие пари не се контролирани. Значи, тие се отидени, не знаеме точно кај се отидени и како се потрошени. Значи, некој треба да ги контролира парите кои се вложени во спортот. Значи, вложувањето во спортот е многу важно. Има прашање за тоа недоразбирање беше на отворањето. Не знаја нашите, па се свртеа со грб. Не. Пореката која поминува. Значи, на секој олимпијада има протокол. Значи, кога доаѓаат нашите спортисти, им се кажува, кога се качите на бродот,
вие ќе гледате према публиката, кај што е седната VIP публиката. И сите се свртени према VIP публиката. Од кај знаат нашите спортисти дека камерите се позадени, што е нормално дека камерите ја снимаат и VIP публиката. Ако им се каже да се свртат на лево, сите наши беа свртени на лево. У еден момент, даде момент, кога некој им сигнализираше, меѓу другите и јас им сигнализирав, да се свртат на другата страна, тоа више беше касно, затоа што тоа траеше неколку секунди. Околу мешањето на политиката, тоа е вечна тема. И мислам дека во наредниот период ќе биде тема во Македонија. Иако Олимпискиот комитет се држи, има независност, автономија. Вие зборувавте дека има некој нонсенси во закона за спорт што треба да се променат. Се променија во однос на тоа како се избираат кај вас да ги наречат функционери, генерален секретар. Треба да ја прашате агенцијата или требаше да ја прашате? Се смени тоа? Па, уште не е сменето, меѓутоа, колку што знам, се прави тоа таа промена на законот. Меѓутоа, гледам дека има реакции од многу федерации, затоа што никој не ги прашува. Значи, не може да се прави закон за спорт, да не ви докуша македонскиот, да има расправа, да има расправа меѓу тренери, меѓу спортски работници, меѓу спортски новинари. Значи, некој ја прави таа измена, не знаеки што се семенува. У даден момент, кој искочи тој закон за спорт, може да речеме дека пак не чини. Не знаеме, дај Боже да е добар. Конкретно што, вие требаше да прашувате кој ќе биде генерален секретар или што, не го разбрав добро тоа? Не, кај нас, значи, генералниот секретар го бира управниот одбор. На предлог на председател, тоа е по нашиот статут. Меѓутоа, по законот за спорт, генералниот секретар треба да даде, агенцијата за млади и спорт треба да даде една белешка дека тој е подобен за да работи у Македонски олимписки комитет. А што ако не даде? Значи не може да биде по тој закон нивни. Што е глупост. Значи еден Сашо Поповски, кој да кажам, сега, мораме да кажем дека е експерт у неговата работа, кој држи предавања на меѓународна сцена, нека не може да биде генерален секретар на МОК, кој е доктор на науки, затоа што некој од агенција, некој може да би професор, ќе каже дека Сашо Поповски, затоа што не го сака, не може да биде генерален секретар. И тоа нормално дека не држи, и тие се забелешки кои беа и кажани од меѓународниот олимписки комитет. Околу изборот на ние до сега сме имале двајца председатели на Олимписки комитет, Васло Тупурковски и Данијел Димевски. А има тука една забелешка, кој ќе споредите со некои други држави, таму доминираат врвни спортисти. Еве, го споменавте Божидар Мајкови, врвен кошаркарски тренер. Стефка Костадинова беше во Бугарија. А Политичар има Хрватска, Матеша беше порано. Уште е Матеша? Да, премиер. Словенија има нов. Коцијанчич беше долго време, сега новиот не знам од која фела е. Па најголемите успеси ги постигна баш тие двајца, што ги спомнавте, председатели, на Хрватска и на Словенија. Значи, не е проблемот во изборот, проблемот е екипата која ги се направи. Врвни спортисти да ги земат, да ги добијат тие функции, чекайте, се, или политичари. Да... Бубка, например, беше... Добро, значи, тие се подковани, тие спремни се за да бидат председатели или членови на управни одбори. Значи, не можеме ми било кого да ставиме у управен одбор. Има спортисти, има држави, кај што... Еве сега, ја спомнате вие Србија. У овој момент има 112 спортисти. Може тие 112, 10 души се, може би, способни да утре станат дел од тој Олимписки комитет. Ми имаме 6 спортисти. Можда ни еден не е способен. Можда сите 6 се способни. Меѓутоа, бројката на спортисти застапена во нашиот Македонски Олимписки комитет, низ овие олимписки циклуси што се поминати, е многу помала него во други олимписки комитети кои се застапени со 100, 200, 400, 600 луѓе што одат на Олимпијада. И споминјаме само летни, да, има тука и зимски олимписки игри. Добро што не ви отвори никој темата, балансер, колку имате од етничките заедници, тоа го споменува некој, не? Или сте вие спортска организација? Колку е таа глупост, како што да носиме ми некој сега ромка? Тоа ете се, во Македонија на секој чекор тоа се споменува. Тоа е што го споменува, тоа е, веројатно има некоја намера што го споменува. Ману беше актуелна сега. Значи, пак ќе ви кажам на почетокот што го спомнавме. На Олимпијада може да иде само оној што е најдобар во својата дисциплина. Значи, никој друг не може да оди, вториот не може да оди. И тој најдобриот мора да оди со својот тренер. Вработени албанци од други етнички заедници во Олимписки комитет
Од 6 души колку треба да бидат? Тоа некој друг нека го прави. Ама нас... имате во органите, има успешни спортисти од сите? Имаме, имаме. Секако дека имаме, имаме комисии тука, кај што има врвни спортисти и секој на свој начин допренесува за работата на Македонскиот олимписки комитет. Ова да го речитеме. Кога беше изборен за председател, много голема галама се крена, беше много интересно во јавноста, препокувања, дебати, дури и над нивото на политички невкус што го имаат и политичарите во изборни години. Многу атрактивно место тоа, председател на Македонскиот олимписки комитет. Па се споменуваа милион работи. Дека списокот на делегати не бил баш најокеј, дека имало и починати кои што се на тој список, дека доминирале спортски работници и политичари на штета на спортистите, тоа го исчистите, го расчистите или заврши изборот, веќе никој за тоа не збори. Тоа не е точно, тоа што гажувате сега, тоа се работи за пред два изборни мандата, кога собранието на Македонскиот олимписки комитет броеше 125 души. Значи, ми имаме налог од Меѓународен олимписки комитет дека мора да се скрати бројот и први кој го направиме, тоа го направиме ние. Со тоа што веќином на делегати на собранието мора да бидат националните спортски федерации. И тоа е така кај нас. Значи, ми имаме сега моментов 33 национални спортски федерации, тие се веќином у собранието на Македонскиот олимписки комитет. Не гледам тука никаква дилема, а тоа што го кажувате дека некој имал починат, та такво нешто не постои. Па не така одамна имаше пак обид да се освои олимпискиот комитет. Маленко ли беше? Кој беше? Па Маленко и компанија. А тогаш имаше обвинување за непотизам, за високи плати. Што значи непотизам? Па дека ваши роднини, синови, керки се вработени во Олимпискиот комитет или се ангажира? Како ви кажам ја, која е бројката? Кој чиф син е таму? Ако е Данијел Димески, ако е Сашо Поповски, ако е Владо Богоевски, ако е Сара и ако е Моника? Толку се. Толку. И Трпе, кој ни е снимател. Сега, ниједен од тие не е роднина со никого. Кој тој е непотизам? Сега, некој сака да ствара злобна крв. Мислам, глупост. Па, завраши. Тоа се збореше дека жена ми дала на Олимпијада, дека сум ја водал на жена ми на Олимпијада и тоа. А, за тоа, за тој период зборите? Па и тоа и за сега, шо? Да. Бахки се повлекува, Томас. Велат дека најголеми шанси сега имаат, ако се кандидат, макар што не треба да ги објават кандидатурите, три месеци пред изборот на Меѓународниот олимписки комитет. Себастијан Коу се споменува, Ковентри од Зимбабве ли беше, од кај беше, да. Има неколку комендати, има една дама од Мароко, има неколку души што имаат тежина во тој Меѓународен олимписки комитет и целта на Меѓународен олимписки комитет да се продолжи таму кај што е застанат, да не оди надолу, само да иде нагоре или у најмала рака да стои на тоа ниво на кое што е сега. Ке се скрати мандатот да може, не да се скрати, туку можност да повеќе пати, мислам дека и тоа беше некој дебат отворено. Па тоа е секогаш дебатот, мислам, по мене, ако некој е толку добар, нема потреба да се промени човекот, затоа што ако Самаранч беше 24 години и беше најуспешен, може би, председател на Меѓународен олимписки комитет, кој го спои, да речам, и професионализмот со аматеризам, и натера и хокеари и кошаркари да бидат дел од оваа манифестација, зашто би го смениле кога имаше таква тежина да може да ги убеди сите дека тоа што го прави е сосема добро и позитивно за олимпизмот? Сега не знам дали таа тежина има Бах, за да може да продолжи, или у моментов е таков статутот на Меѓународен олимписки комитет, тоа, али тоа е мелива категорија која тоа може да се промени. Следниот мандат може да се измеси, да се каже, например, 2 плюс 1 или 3 мандата, или мандат кој е од 4 се качува на 5 години, или тоа се променливи работи кои у даден момент се менуваат во зависност од решениот. Има ли шанси да регионот да се сдружи некојаш и да конкурира за организирање на Олимписки игри? Може ли и на Олимпијадите да се случи тоа што се случува на светските правенства, на европските повеќе држави да организираат? Или тоа не било тема? Знаете зашто не? Затоа што Олимпијадата ја организира градот.
Значи, град домаќин е организатор на Олимписки игри. Дали е Монтреал, дали е Сиднеј, дали е Ванкувер, дали е Токио, Париз и така дали. Да. Значи, градот е организатор. Значи, може да се деси некоја дисциплина да биде надвор од градот, затоа што нема услови, например, не знам, Олимпијадата беше у Барселона, а кајакот беше у Андора. Ага. Значи, тоа беше 200 км, едно од друго далечно, меѓутоа стазата што има Андора сосем одговара на тие услови кои може, кои мора да ги почитуваме за да се одржи една меѓународна трка на тоа ниво. Господине Богаевски, еве да и јас ќе ви дадам и вие сами да си дадете задачи и обврски на наредната Олимпијада да имаме 15 најмалку олимпици. Остварлива е таа бројка? Мислам, па ќе се вратиме на почетокот. Кажете ми, како, кажете ми јас како да како селба, еден тековдис да направам или еден џудис да направам или еден ракометар. Па еве сега имаме министер од ракометот, до сега беше директор на агенција од ракометот. Значи нивна шанса е да ракометот го стават на Олимписки игри. Дај да видиме дали за 4 години ракометот од Македонија ќе биде на Олимписки игри. Или да кажат они, пошто кај нив се парите, кај нас не се парите. Сите пари се кај нив. Они треба да направат категоризација, они треба да даваат стипендии, они да треба да даваат пари за, за програми и така натака, и да речат, еве, сега ми кажуваме дека во тие спортови треба да имаме луѓе или спортисти со или евидентни кандидати што ќе учествуваат на следната Олимпијада у Лос-Анджелес. Да ги подготвуваме, да ги... Еве, сега во овој момент, јас не знам, ја не можам да набирам 5 спортисти кои би имале шанси да идат на Олимпијада. Да работат напорно овие 4 години? Ја не знам, так, не постојат такви. Не постојат 5 луѓе, што поише од 5 што може да ги направи. Нека ги најде некој, ќе ги... Ја прв што ќе кажам дека треба да се финансираат. Благодарам за разговорот. И посакувам многу среќа, успех и повеќе олимпици наредните олимписки циклуси. Знаете што, па спомнеме олимписки. Олимпискиот оган гори на секој 4 години. Меѓутоа, меѓу една олимпијада и друга олимпијада, сите спортови, сите спортисти имаат шанса се докажат на балкански првенства, на европски првенства, на светски првенства. Значи, ние треба да очекуваме резултат од нив на тие надпреварувања. А врвот на нивната спортска кариера да биде на Олимписки игри. И немојте тоа да договарате од нас, затоа што ми не ги правиме тие спортисти. Тие треба да ги направи секоја национална спортска федерација. Во секој случај треба да бидете погласни, ова почесто да го зборувате, да агитирате по основните училишта, по децата, по учениците. А вие по радиостаниците. Во секој случај. Е, Фейсбук нека се користи, социјалните мрежи, нека се популаризира. Ве тоа што го зборуваше тренерот на Дарио со маратоните, уличните трки, тоа е многу добра работа. Одлично, одлична работа. Јас почнав и обеќе на песок, општините веќе организираат и тоа. Така, така, така. Зошто не е било добро за популаризација? Да. На времето имаше мали олимписки игри и јас учествував на тие мали да, олимписки игри. Па да, оттаму искочиме и ние. Меѓутоа само сега малите олимписки игри се прават на кој ги организираше, градовите, училиштата? Не, не. Тоа е Федерација на училишен спорт. И сега ми имаме Федерација на училишен спорт, меѓутоа кој ќе видите дека финалињата на било кој спорт се внатре учествуваат деца кои веќе се членови на некој клубови. Значи, не е тоа потикнато од школото, него тие се членови на таа екипа, меѓутоа тие тренираат во некој друг спортски клуб. Така да не се стварат спортистите таму кај што ми мислиме дека треба да се стварат. Владимир Богоевски, од Бекарска легенда, спортски директор на Македонскиот Олимписки комитет. Ви благодарам уште еднаш за разговорот и со свеки повикот. Завршуваме, пријател. Емисијата Стадион можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17.30, ТВ КТВ во недела од 16 часов, ТВМ понеделник 13 часов, ТВ Плюс во недела во 11, ТВ Протел во понеделник во 15, Канал 8 во недела од 11.40 и Глоби во сабота од 19.30. Гледајте Стадион!